Nikola. Nikola. Stani. Stani, Vlado dojde. Ne znam. Ajde, ba, stani! Može da se ugasi radijator. Važe, šefe. I znaj, čekam gorco žar, pogledo tvoj blag, kako nas abda. Hvala, Vlado. Dobro večer, gospodine zamjeniku na ministra. Povedete, gospodjo. Čekajme, Vlado. Dobro večer, gospodine ministra. Zamjenik. Deneska ne smiju da čuja. Stoj tukaj, ne pi, ne vikaj, ni prava, ni prava. Okej? Važi. Se bavili od kancelarije. Pa mi sad nekako. Pa što? Pa koga ima toliko mnogo volje ti da ni pomisli ti si otiran. Znači te barat da mi kažeš za naše izveštaje. Pijačka, no? Ovdje trebaš desno. Stignemo, bе, šefe, ne se kiri, ki stignemo. Devojko, ljubav mi veti ti. Ajde, može naslijediti semafor. Dadeš pa. Сега desno. Znam, šefe, znam. Ne pali, ne? Ne pale, šefe, gledajte. Amан, više 3 zeleni pomina. Po zeleno zdravje, Vlado. Stole sam, stole, od Stojićo. I stole na Stojićo, što pravimo? Što da pravimo, šefe? Kaj ne biva, ne biva? Ima svekogaš najmalko 2 opcije. Lolo, počne ovoj 2 rešenja, 3 rešenja. Šefe, a da se javam, da pitam pa da... A da ne se javuješ, odmah da dojde druga kola. Važi, šefe, važi. Centrala, javi se. Pratete nova kola. Na koja lokacija? Na Ljeninovo, deka. Колку теба сме? Колку теба сме? Nijedan zaskočio. Ona vlezi unatrag. Вие бе, Влада, ама си напна, чуеш, що ти е? Stole sam ja. Stole, pederu, stole, pederu, stole, pederu. Stole! Makedonija, Makedonija.
Ana, obuj se. Абе, ајде, касира. Ключевите. Кај тебе си, ти заклучуваш. Чекав у кола. Си седел господинот во кола, а ја да трчам по тебе како куче. Да не треба и сиđim, да се ставам. Абе, Владо, бе, без капа ке ме оставиш. Столе. Столе, да ми се фатиш доле. И на коле. Кај се клучевите? Абе, ајде, туку ми диши тука. Барем не денеска. И ако имаш време, погледни у календар. Ти текне? Дзонче, знаеш да ти се жили елаборат ти треба. Евидентно не работи. Дај направи нешто, бе, си измочав. Ана, има луѓе. Абе, вие се плескате. Види го, бе, баш го заболя за мене. Ало, ти жена имаш ли, бе? Разбуди го Стефче, има клучеви во куќата. Сине. Пази да не го разбудиш. Стигла земи. Ти ебам, брате. Ти ебаме, бате научника. Заклучено било. Кај се клучеви? Може да ми кажеш зашто се качуваш и преко ограда? Отворено беше. И гледаш дека е добро што не го заваривме. Што рече дека не било затворено? Такво едно направено од железо се става у ограда за да си влезеш у собствениот двор. Значи? Значи, не си го заклучила. Бе, Николче. Абе, Михич се врати од Белград запад. Месец дена е на пут, али кога ќе дое Михичка, знаеш што е муж. Пази да не го скинеш јуже. Јуже веш. Пазам. Како не го пазиш, као син ти. Абе, ти кажа дека имаше родителска? Да ми кажа. Ај, не ме лажи, бе. Последен пут си го видел, бе, пред една недела. Ја купи му ти точак и после кој го расипува. Побрзај, бе. Неке Дрејан тука да се бајле. Takže vy jste se narodil v Ostravě. Áno, rodiče pochází z Egejskej Makedónie. Jako děti je deportovali Do Československa. do Československa během řecké občanské války. A potom se seznámili v Ostravě. Tak evropské dějiny nejsou příliš veselé, ale ve vašem případě se zdá, že to skončilo šťastně. To, že ano. Máte dobrý důvod být v politice, na rozdíl od nás. Do you understand, Jeff? No. Nina. Nina, Nikola. Dragomir. I meni također.
Извините. Pardon. Takže vy teď nemáte ministra? Máme. Pan Lazarevský je tady někde. Dobrý večer, Dominiku. Pardon. Nemáte ministra? Брзни, бе! Няма да дрямам тук да се байля. Ajde, бе, Никола, бедник. Лучеви не можеш да најдеш, мајко му. Мене за качалката висат. Evidentno ne visat. И пак кај висат? Visat kaj... Рече нешто? Ne, ništa. Ništa. Ana? Ana. Човече, мислам, побацив. Абе, не ги направи осигурачите? Nema struje. Nisi ga pitao. Beja na vrata i ne beše zaključeno. Ова е масло на Стефче. Он си шета ние кога ќе излеземе. A Stefče zaključila? Баба ми покојна беше. Але син ти плаче за Кјотек. I tebe ti je sin. Stefče spije kako top. Ana. Dobro znaš koji pije čiše, така? Кој пие од чише, бе? Кој пие од чише? Ја и шефот пиеме од чише. А да не ти разкажем шо прави председателот. Председателот се ебава со жена му на овој. Никој ништо не знае. Шо затвориш? Ау, пардон. Колегите не спијат, колегите прислушкуваат. Ministarke? Дај бе, Никола. Земја да ви е супер се. Владата имаше денес. Зато имам кога се запнал. Не знам дали дојде извештајот за Рони на ред. Влада ќе има тек во четврток. Ти не јадеш? Не, после. Го извикаа Лазаревски од кабинет. Не знаеш ништо. Зар ти не знаеш за Лазаревски? Што за Лазаревски? Како? Зар не те повикаа тебе? А кој да ме повика? Јоцо! Следува обраќање на председателот на владата на Република Македонија. И ми се засмрди месото. Ладно е, човече. Мора да снема струја пред малца. Ова се моите клучеви. Ете, гледа, што се караш со мене без везе. Срам те било, ја заклучив со моите клучеви. И сигурно не си заклучила. Ја бил ја и однеси го во подрум.
Ей, кај Михич има струја. Добре, можно е само ние да немаме. Евидентно дека може. Кај е големата батерија? Може ли нешто во оваа куќа да стои на свое место? Евидентно може. Ау, шо си убав. Ана, Одамна да немам видено. дај ми ја батеријата. Треба малце да те испитам. Да видиме таа сандичите. Шо прекарва. Ау, извини, да не се навреди нешто. Торта за тебе нема. Шо заслужи? Со кого веќе славиш, бе? Торта. Сега ќе изам цел. Не го стави местото на маса, стави го на под. А, го остави! Ай си! Унам пада! Шо правиш ти овде? И текнув каде ги стави по ние мои ствари, едни папки. Не гледаш колко е прljав, че лом ќе се направиш. Ана, те молам. Ти текнуве, ти ги читав еднаш у кревет. Еднаш? Тебе не стално ми читаш у кревет. У кревет само ми читаш, љубави. Епа, у животот нема само теорија. Има и пракса. Абе, телефонот на струја работи? Не. Епа, зашо доаш не работи? Кому се јаваш? Се заинтересира? Абе, не, туку ми диши тука. Ако сакаш да знаеш, му ставам на швалер. Еве да речеме дека не ме интересира. Ана, да не ги ставивме документите во оној наш стар куфер. Го фрлив. Браво. Празен. До сега не сум ти фрлила ништо. Ни ти изгубила. Све што си изгубил сам. Со мене изгуби само невиност. Пешкирот е за раце, крпата за тенџериње. Треба на зид да ти напишем. Да не ти падна шекерот случајно, а? Да ти дам едно тортиче. Ако си го фрлил, работите мора да се некаде. Те мола можеш да се сетиш. Не. Ali точно се сеќавам што се деси на денешен ден пред точно 10 години. А ти? Научник. И ако баш толку сакаш да знаеш, сега в Михич. Мислам дека имаат гости. Ајде, јас ти зборувам, не ти. Почитувани дами и господа, имам особена чест и задоволство да го повикам да ви се обрати председателот на владата на Република Македонија. Има помеѓу нас разни Лазаревци, Михикевци, Собевци и компани. Лазаревски ми препорачува да не го додаваме На Михичка стварите од Луќан ненормално јадат сирење, значи ненормално. Ај, Михичка и Михич работеа на проширување на семејството, али собени жена му не ги видов. Ти ги вида? Знаеш што ми рече некој жена му? Михич го спремале за министер. Од кај па он министер жит?
Шо затвараш, бе? Не викай. Я викам. Ние самата едва можем да те чуем, викам. Добре, обясни ми кога си толку паметен. Зашо не смеам да зборам у салон и у спална, а зашо смеам да зборам овде и у купатило, а? Нели може да збориме овде за се? И да не е случајно тајна дека председателот има швалерка. Уво! Запиши, председателот има швалерка, жената на државниот секретар. Срекната љубовница добија грлица вредна 1200 марки. Германски. Тонот ми го иска? Са со шо ќе ги бришам ногти? Мислам дека знам кај се овие твои ствари. Ги ставив у дрвената кутија, 100% ги ставив у нешто дрвено. Каде? Ај, љубов. Ај, утре ќе ги најдем. Ај, на денешен ден. Пред точно 10 години, исто така беше 17 ноември. Денес е 17. Секоја година, дори оние представници има по еден 17 ноември. И секоја година ние годишна, дека ни еднаш не ти текнала никога. Ана. Кажи. Телефонот работеше. Никола. През да тргнеме. Се јави Владо, рече дека ќе доцни почел гориво. Па шо и Вера Мартински се јави? Ајде. Има едно рудниче, на кој ще му треба едно дубинско изкопување. Ајде. Ајде се откопче ми го патентат. Каде ми е кутијата? Знаеш, ми рече Вера, ме праша дали не била, то била куќата узима. Борче од кабинет е рекол дека ќе се селиме. Шо ќе кажеш? Шо ќе кажеш за таков дебил? Борче секогаш знае кога некого села. Борче. Борче Канатларов, самозван референт за стамбени прашања. Дебил. Овце, запиша? Ај сане на Антонија. Извини, како се ребанкаме? Варуда е само за терен и толче. Народот не знае дали продавањето на ова или на она фабрика е исправно. Народот не разбира и не треба да разбира. Лазаревски ни препорачува да не го продаваме рон. Не, господине Лазаревски. Економијата ќе страда ако ви дозволиме вам и на таквите како вас да ја водат државната политика. Доблака, купи ми шампањ, у ледничката е, у мразот. Николче! Еве идам. Сега, драги слушатели, програм Бой! Това ми е старица у директном радиопреноsu. Лазаревски дека е улап се не знаеш. Улап се не знаеш. Улап се не знаеш. Не. Му гледале во станот како да се од американски филм. Му ги врзале рацете во лисици. Му влечкале по земјата и тоа замисли пред целото семејство, пред жена, пред децата. Улапси или Ацу Мали, Мехич. И цел. Зашто Лазаревски? Беше министр. И беше. Никола! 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 Никола, шо си се заклучил? Никола! Не ми е добро. Пак желудникот? Желудникот, да. Да ти ставам кафенце? Ана, ти кажа тебе Владо дека нема да не врати дома. Не.
И кој беше жити се оној мајмунон што не вртеше низ цело Скопје, а? Столи, шекераши. Од кај ги вада жити се од пичкоец? Шлюпки од фазур. Фасуль, Ана, фасуль. Донеси ми кафе. А, дојде до секс. Тебе, желудникот те фаќа. Секоја годишнина ни е промашена. Зашто Лазаревски? Јас морав да го натерам да го предаде извештајот. Затоа што јас го напишав. А јас ти советувам да го заборавиш сето тоа. Немој да си го спомни. Ако се продаде Рони, тоа ќе биде најголема загуба за Македонија. Во извештајот постојат евидентни докази. Докази. Никакви материјални докази. Хартиите во вода, дискетите во оган. Како да заебам 20 години? Цел живот го потроши. Никола, еве ти го кафето. Помош да не ти треба. Ана, оди дзирни низ прозор дали уште стои онаа кола на капија. Никола. Никола, што направи? Шо правиш таму? Не знаеш каде е она гумената за отпушување? Ја затнаш. Сега ли најде да ја средваш актовката, бе, Никола? Пак се викнал некој, а? И денес ли, бе, Никола? На годишнина? Денес ќе ги избркам. Нема ја да ја гомна за Рони, Мони и слично. Нема ја да ви изиграм тука секретарка. Анче кафенце, анче мафенце. Главата ми ја дупнавте со таа никелот. Не пипај завес. Кола има двајца или четворица? Двајца. Зошто? Поише бе? Беа четворица. Може да се сега двајца кај нас од двор. Двајца у кола, двајца у двор, а бе, оргија. Облече се. Сега ти сметаш што сум гола? Од која ти сметате бе што сум ја гола? Да не сакаш случајно некоја друга да ти шета гола, а? Миленче кафенце, Миленче мавенце, лигавиш тука. Или Милена више не е у комбинација, а? Ма гони се, бе, нема ја да те молјакам за секс, мислиш толку ниско сум паднала. Шо сакаш, бе? Дркај тука ако сакаш до сабајле. Лена! Шо рече? Ништо. Не знам кај ми е главата. Ја знам кај ти е главата. Таа горе ти е у влада, таа доле ти е кај секретарка. Ана. Ана! Ќе ме хапса. Мораш да уништиш све материјале кои те повезуju sa Лазаревски. Прави мушкарци увек оду у погрешне руки.
Научник, те чека некој у двор. Шо смрди вак? Абе, шо гориш? Дали си ти нормален? Шо си направил, бе? Ја запали шолјата? Никола? Не можам да го најдам извештајот за Рони. Белешки се молив. Бе, шо правиш, Во останата човече? го нема. Ти беше во работната соба. Знам каде ми беше. Не знам кај ми е сега. Јас во работната ништо не ти фаќам. Дали си нормален човек? Нема да отвори. Абе, ке се угушиме, бе! Лелей! Главам си Лазаревски. Ти ли со тие драчеви? И Михич. И Цобе. И Александар. Добро, шо треба да палам? Сега веќе ништо. Шо треба да палам? Сега веќе ништо. Касно е. Ова се документи од министерство. Шо има у нив? Може ли туку така да уапсат министер, човече? Да го ебам! Може сакаат да дознаат само нешто малку повеќе, знаат дека тој е негов заменик. Беше? Сега као више не си? Може не сум. Откај да знам што се може не сум. Ќе ме затворат, Ана. Никола, бе! Што мислиш за она со Лазаревски? Не мислам ништо. Па нели ти му го изработи извештајот за Рони? Јас ги собрав материјалите. Ја изработив базата. Лазаревски ја превзема целата одговорност. Тоа ти е. Требаше да си се преселиме у Охрид кога ти уде. Не, Лазаревски еден ден ќе биде на врвот. Ја, негов министер. Еве ти го Лазаревски. Не на врвот, под земја. Ти само дери се. И ќе се дерам. Ја неам тајни. А ја имам тајни. Ја ли палам? Палиш. Што е тоа? Сведителството на Стевче. Што е? Зашто е у мои работи? Ја го ставив. После да не кажеш ништо не знам. Изволте. Да се вртеше малце поише дома? Сега немаше да ти биде страф. Мислиш дека ми е страф? Не, мене ми е страф. Посран си од страф, да ти кажам. Ана, бутало една. Бутала ја. Се не види човекот. Ана! Научник. И знаеш шо? Знаеш шо? Нема ја тебе да ти шетам као куртизана тука цела вечер. Седи си сам у тоа гомната што си ги напред. Шефот. Сами мои, да ни е на некоја денес роден ден. Ево, ја ќе се пријавам наслија годишнина со сопругот. 10 години славим. Тука е некад. Па тогаш, нека ви е среќна годишнината. Ала. Ана. Убаво име. Значи бараме дрвена кутија. Ана? Вечерва кога дојде шефот, ти рече нешто. Шефот?
Що ти каже? Ти знае. Мислам се сети. Букетът. Кай ми е букетът? Имаше букет и не знаеш на коя да й го дай. И аз се приявих, му кажа, ска ние годишнина, мене ми го дай. Дали ти текно е како ти се обрати? Никола. Дали ти се обрати по име? Мислам. Мислиш да или мислиш не? Мислам да. Мислам, не знам. Сам пиев малце. Малче! Тебе те немаш малце, боиш. Те молам, Ана. Дали те познал? Ако ме знае, значи ме познал. Логично, не? Сконцентрирай се, Ана. Ова е важно. Ова има свои значење. Ова има политичко значење, разбираш? Значи, ако шефот знае дека сум гомна, и ако знае дека си ми сопруга, тој никогаш нема да ти се обрати со Ана. Разбираш? Значи те молам. Дали шефот ти се обрати со Ана? Ми се обрати со Ана. Цвеќето, бе. Па од себе го поразнав. Мислиш дека ќе иселат сега Михичка од кога го апсија? Михич. Еве ти ја дрвената кутија. Да не бев ја. Дали ова тебе ти личи на извештај? Јебави. Да не испадне ние без везе се глупираме тука, трчаме, палиме по куќа. Овие ти поиве, што се мотава околу куќа, 100% иделе кај Михич не журка, ја да ти кажа. Таа цвеќето што го кинеше овој, сега кај Михичка увазне. Љубави. Ајде да си легнем, а? И шо има везе ако шефот не ми се обратил со Ана? Какво политичко значење? Можеш да заќутиш. Еднаш. Чувте за министрот? Да, чув.
Невероятно е. Невероятно. Никога да сватаме. Све му се дае. Све му се дае. А тој што? Ношу грб. Да дадеш ли партијата? Смртна казна, бе. Смртна казна. А да него и тоа мој малци. Така е. Мораш ли сега да го чистиш тоа? Ти проработи телефонот. Не беше телефонот. Дојдоа да ме апсат. Погледни ме. Никола? Ако оние не го најдат извештајот, најди го ти. И запали го. Љубови. Немој во куќава. Ќе биде под надзор. Разбра. Што ќе биде со нас? Со Стефче, Никола? Нема да биде ништо. Земи ги книшките. Штетните книшки. Накитот сокри ги некаде. Ќе земаат се, добро да имаш некој да ја растрема. Ама ти не си крив, така? Ништо не си направил, така? Кажи ми, ти немаш шанси да се увлечеш у нешто опасно. Ти си плашлив, Никола. Сокри ги кај Стефче во ранчо. Тамо нема да ги бараат. Немој да смислиш. Нема да смислиш. Цеври. Едни панталони. Ана, побрзо. Доneси ми джемпер. Ма ќе ти биде Жешко, имаш под кошула, мајца. Добро, Жешко, не го ладно. А каков джемпер? Црвениот. Доneси ми капа. И кажи нека престанат со звонење. Иде и полека со тоа звончето. Ќе се симнам за 2 минути. Ќе одам на пат. Добро. Ќе остане малку подолго. Нире ти нема капа. Чувај мајка ти. Добро. Лаш, што си станал ти? Хајде, треба да спиеш. Уши, мама. Уши, мама. О, лед. Треба да спиеш, да си на школа. Кај си, бе, Никола звани Тесла. Золте да се обратим, друже Земо. Бе, како се викаш онаа конобакана за која кидаше преку... Мира, звана си. Човече, какви цицки имаше XXL, брате. И заради неа вредеше 2 дена притвор. И више вредеше.
Ne ti tekne na mene, be. Vojna pošta 3672, vodnik biki, be, što ne teraš u sneg slik. A be Simo Prčda, mojeva majka... Da, сега се сети. Kaj si, be, Zemo, be, legenda moja, be. Visi da si, be. Ej, slušaj, една чашка динамит, а? Извини, веќе ме бара жена. Ај, супер е, тамо ке што те носам, никад нема да знае. Ај, супер. Би морало да се видам со шеф. Не, тука има информација од прва рука. Ај, сега слушай. Абе, не, тука го ти вика, ај со мене. Јаве, Еве ви го. Никола, ти сте в ствари. Ана, влези внатре. Ти сте в пижами. 3 кошули, имаш чорапи, марамчиња. Ана, донеси ми го упалјачот. Заборави. Ало! Еве идам. Добро вечер. Добро вечер. Оној долгијан. Не беше заклучен. Дошли се? Да, не. На жена ми. Проверете убаво. Нема зашто. Влегуваат удраве мои се. Да бе, ги заборавивте у гардероба. На прчот му текна, па ги донес. Така ли е, прч? Прчот цркна. Види се на што лечиш, бе, стоко една. Мирно! Изволте, моли. Остави го, има нозе. Пушти ме, можам се. Това, држи. Како не ти е срам, бре? Држи. Вака ли на гости? Одиш некаде? Не. Никола, бе. Од кај се појаде, бе, ти човеч? Овде живеам. Другари, ова ми е мојот најдобар другар. Министер. Вика министер, бе, токмаци. Никола. Ниедни. Упалјач. Ана, ни ги донесува клучевите, беа паднати во гардероба. Ти реков. Ова е Симо Прч. Како пада киша, ситно. Ти кажува. Држи ме, мамо. Не. Бевме заедно војска. Изволте, Олив. Простете ни, господја. Малку прославувавме. Некој од нас малку повеќе. Многу повеќе. Многу повеќе, што е сега? Јас сум пијан, а? Пијан ли сум? Нема шанси. Ако може да сварите едно кафе за другарот Симо. Луѓе, да не стоиме овде. Ана, стави кафе. Нема кафе. Тачно. Има. Купив се бајле. И тоа е тачно. Свеже булеше, Влезете. Некју кафе, некју. Од кафе не ми се дига, од чај ми се дига. Од шљука, чај. Седете. Може и чај. Од фасул. Тачно, може. Фасул. Ако дозволи, мадам, ќе седнеме во трпезаријо. Чај ми се дига. Да, иси ме да си ме живо. Не си се смејил секунда, не си се смејил. Охо, атомски слева, јом видели ме, брате, јом видели как ме, а? Ајде, брате, ајде, терај таму. Среш цигарче, а? Ајде, брате, ајде у атомско склониште. Мерда! Остав звук на едновремености. Другари, ова е мојот десетар, Никола звани Никола Тесла, легенда Лозници и шире околина. Никош не сум бил десетар. Нема везе, бе, ајде да пиеме, ајде, браќа. Викајте ме Никола. Важи, бе, Никола, важи. Еј, брат, абе, ти се веруе дека ракијава е постара од нас, а? Па не за џабе плачеше кога му ја запленивме. Во жена му не плачеше толку. Изволте. Ракија треба да е стара, жена треба да е млада. Еј, опасен си да си, и опасен. Абе, другари, најголем заебан беше у војска. Горем на рапо, брати, извини, чекам. Некјум кафе од...
Се маше, бате, пуштина може да пива. Пуштина. Ана, донеси чаршев. Чаршев? Нема. На перење. Донеси друг, не? Нема друг. Никола, извини, брат, да не ти сметаме, мислам да не ме прекинавме нещо со госпожата, а? Само некое блудно деяние. Кафе? Чај. Средно или благо? Средно. Држи се. Никола, брат, знаеш шо, ти текно е тебе она од војска се викаше она Мира, она со цицки, ето колко маскети. Љути бе, мајмун! Кој ти е курец, бе, ти не знаеш како пичка да нешто. Прч! Ме имаше да јаде гомна. Ана, донеси коњак, во работната е клучевите с Знам подсакси. каде се клучевите на Николче. Другаре, мора ли пак да шлюкаме, а? И соблечи го джемперчето да не си испотиш. Морам на рапорт. Морам да телефонирам. Не. Обратно. Обратно. Само право. Како по дома. Нешто. Не. Полека. Можем, бре, јас сум ти доктор за скали, брате, торпедо. Гром и пакал, брате. Не викај, само не викај, добро? Разумем, друже, гледа се, ова е војна тајна, брате, разумем. Чуј, стража, брате, многу те сакам, многу. Како не ти е срам? Добро, како не ти е жал, бе, Никола, бе. Значи и денес ги викна, на годишнина. Добро, на шо ти личам ја? Трчам као кокошка, го пакувам за затвор. Значи, ќе те чуе. Баш ме заболен, ја неам тајни. Отрујте се. Никола, што се десило у Шолја, бе? Гром да не тюрди, а? Секире, бе, ништо не сум чул, бе, брате, ништо. Видиш што си најдам, брате. После ова нема ништо ни да... Абе, многу те сакам, бе, те сакам, бе. Те сакам, бе, ѓубре. Тортата! То мајсторе, бе! Треба споменик да ти дигнат, брате. Не почна. Ајде, вози Мишко. Зар мораш и тортата, бе, Никола? Многу те сакам. И ќе ти купам 100 торти. Добро? Хаосов да се го средиш сам. Јас со прст не пипам. Пресоблечи се. Сега ја не сум расположена. Да не те боли глава. Не, желудникот ме фати. Сакаш кафе? Што рекоа за Лазаревски? За Михич? Ти се облечеш спавачицата. Па, ти не би прашал бе и мене да ме затворат, па за Лазаревски ке бараш. Ама никој треба да праша. Бар зашто? То вчера ти беа најбољи другари. Што затвора? Се затварале. Абе, ни чергари не го прават тоа на пот, на јамболија. Добро, тебе не те интересира?
Михич, Цобе, Александар, Мали, Лазаревски, сите ги затворија. Или Лазаревски беше воодушевен од твојот извештај? Те прашувам јас некојаш за тоа што готвиш, односно зашто не готвиш? Што ме гледаш така? Кај да знам зашто ги затвори и по кој клуч ги затвараат? Може и мене да ме затворат, така? Разликата е што нив ги затворија, а кај тебе дојдоа да пијат, така? Ти не си нормална. Па и не сум, да ти кажам. Денеска, остари вчера, изминаа точно 10 години од кога полудев. Сега има да прославам. Љубови, знаеш што? Што? Као прво, не е педагошки да го спремаш Стефче за школу пијано стање. Све што си ми кажал до сега се сведува на 5 реченици. Зашто секогаш кога мене ми е најтешко? Опа! Еве ти ја втората. Никола, кај идеш? Ти остана уште 3 реченици. Моне марш. Кај вртиш? Кај Лазаревска. Се јави некој човек, непознат. Но дали си ти нормално? Ќе мисли дека јас сум вртен. Па нели прислушкуваат? Тогаш знае дека ја бев. Плюс тоа ти знаеш дека е ќорка. Фала ти многу. Фала ти за се у живот. Тоа не беше машни, тоа бев ја. Уреду е. Економијата ќе страда ако ви дозволиме вам и на таквите како вас да ја водат државната политика. Ај тргни се таму. Ми рекоа дека немаме врска со ова. Кај ми се пиджамите? Таму кај што си ги соблече, таму ќе си ги најдеш. Значи, сепак ти рекоа нешто. Абе, Никола, бе. Од увек ме лажеше. За сеја мора од други да дознавам. Само те прашав кај ми се пиджамите. Мојот кревет да не бараш. Земи си ги ти од актовката, кога више не идеш у затвор. Ме лажеш уште пред да се земе. И за секретарката ме лажеше, и за парите ме лажеше, и за Охрид ме лажеше. Деме го викал градоначалникот, како не. Тој трча по швалерката. Мислиш, ја не знам, а? Ќе спиеме или ќе ми раскажуваш филмови до се бајле, Ана? Слободно ти излези и затвори врата. Се зборам сама со себе. Знаеш кој збори сам со себе? Кој? Шефот? Шефот! Лазаревски со право се плашеше од тебе. А ни Михич не те сакаше. Зашо мислиш дека овие 2 години ни еднаш не викнал на гостија, а жена му дремеше тука со денови? Зашто, знаеш? Зашо се плашеше од тебе. Зашо ти газиш преку лешев. Пијавицо, ти се секираш само за себе. Тебе не те занима никој, ни пријател, ни брат. Ни собственото дете не те занима. Мислиш со играчки ќе го купиш, а? Ти си добриот, беден кариерист.
Абе, и у партија се зачени ради тоа. Извештајот, да ти се мочам у извештајот. Знаеш зашто си у затвор? Знаеш, затоа што ти ги цинкареше. Сега ти спиш си мирна, они нека гнијат у затвор, гнидо една. Можеш ли ти да заќутиш? Можеш ли да заќутиш? Краво една, краво. Помош! Ме тепа, полиција! Ке те задал? Ко било една, ке те задал? Помош! Полиција! Пак ме тепа! Отвори! Девче, ти го разбориш ме! Он ги цинкара, сите ги цинкара, он! Мислиш да се плашам? Ајде, удри! Пизде! Пушти ме! Пиеш, се не чукуваш, збориш глупости. Да ти сакаш да цркнам као алкохоличар. Абе, ќе бидам болна бе, ладно е бе. Не да претеш, не да претеш. Пушти ме, пизда ти ма. Вака ли се изразува една учителка? Нали двајна беше учителка, пред да те избаца, така? Погледни се да жоличиш. Не жоличам, после 10 години брак со тебе. Кој куршо може за мене, а? Кој куршо? Никад нема да разбереш, него зашто ти се омужи со мене, а? Зашто? И добри ти беа паричињата на тато бе. Шупат је бе, да не беше он. Уште ќе живееш у тоа шупата. Пусти ме бе, комено, пусти ме. Очи да затворам, нема да се седам како изгледа. Ените рапчиња, ените залчиња бе говедо. Немој бе, ладно е бе, немој бе, ке нас. Никола бе, пуша, немој бе. Билено, мрдено, мрш! Беден кариерист! Просечен изглед, просечна висина, просечна тежина, подпросечна душина! Абе, не мреш бе, со тоа нозе бришеш бе! Еден ден би можел да те задал. За тоа треба муда! Ти ги немаш, само за политика те бива. А и тоа кај што секој полуписмен успева тебе не ти иде бе. Зато тебе ти иде се. Грс од кола не мрдна, шоферот само за тебе работи. Педикир на фризер. На шопинг од шопинг, на депилација. Селјанко. Што не го викна некој татко ти кај нас дома. Ти беше срам дека е од село, така. Страх ти беше да не мисля дека си селјанка. Ти за татко ми најде да збориш. Ти? Абе, да не бев ја, татко ти ке немаше кој да го погреба. 3 дена го чувавме дома. Работиме, напорно работиме, бе. Не знаеш ни да кажеш. Кога си бил последен пат на гробишта, а? Кога? Ана, одилегни си. Твојата трета реченица. И знаеш, овие твои швалерки не ме интересираат. Сите ти се секретарки. Зашо ти се плашат. Зашо си им шеф. Текне на Виктор, шоферот? Пуцнат. Која беше ти у Белград со Влада? Погоди у кој рудник копаше? У твојот. Ана. Кажи, љубави. Го платеше од саат или получинок. И капут одведеш. Шо? Не ти даде женската за таа си дема? За минувата? Мушмулите не ги пробав. Пардон. Ана. Ана.
da si legneme. Ti jebem, mater da ti jebem. Nikola! Nikola! Што се зборевме од трпезарија? Во трпезарија и у купателот ти рече дека може да збориме и да правиме се. Никола. Шо? Што е? Кога последен пат се надевме у трпезарија? Нема шанси, Никола. Значи, бар на чистење ќе го видев. Значи, немаше да го видиш. Кај нас се чисти само пред Великден. Твојата четврта реченица, Никола. Нема шанси. До сега ќе ги видев. Немаше да ги видиш. Денес ги ставија. Дојдоа да ја довршат работата. Извештајот го тргнале уште пред тоа. Добро, нели се што имаш у извештајот се е вистина? Каква врска има вистината? Тука да си говорите, утре сакам. Тука... У трпезарија го ставиле кога бев со Симо Прч. Ти беше по конјак. А у купатило го стави Симо Прч сам. Не можам да разберам зашто. Затоа што им треба било каков доказ против мене. Еви ги. Има нешто за пиење, Ана. Ти стално имаш некоја флаша настрана. Мојата пета реченица. Цел живот у 5 реченици. Чекай ме оде.
Nikola, otvori! Nikola, misli na Stefče, Nikola! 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 Nikola, otvorite, molim, Nikola! Otvori, Nikola! Nikola, otvori! Ljubavi moja. Ljubavi moja. Zašto mi go prišla? Evidentno nego zema i pištolet. Dosta beži, Nikola. Dosta beži. Ja idem za tebe. Nema više prisluškujanja. I mene zatvorite. I trpezarija može da jada govna i funkcionirite. I da se jebat. Ako im se diga. Драги мои слушатели, заврши вашата програма убоја. Ви ги фрлам увата у голна. Kuniće ili zajače? Vodi me u zatvor, Ana. Molim. Da? Da. Molim? Da, razbiram. Prijetno. Niko? Šefot me naznačil za ministra. После се ова... Nikola, nemoj da prifakeš. Ne me ni praše. Dobro, kako može čoveče? Sve znaat za nas. Baš za to.
Da ne si me pitao. Bravo, šefe! Kaj je, Vlado? Pole si mi. Vaša limuzina, gospodina? Ovo je greška. Nema greške, gospodina. Ana. Vozi vodnjansko. Šefe, ne si Kiri, znam. Ti ne si Vlado, kaj je Vlado? Tole. Nikola. Stani, Vlado dojde. Sad. Ne znam. Ajde, be, stani. Nikola! Nikola! Aktovkата. Ana. Varno jaz nego bilo koji drug. Barem obe blizok na Lazarevski. Знаеш шо? Барем друга куќа. Постави го така услов. Покажи зуби. Не, тоа сигурно. Од принцип. Отидов. Кога да свикаме комисијата? Чи не денес. Добар ден, господине министар. Добар ден, Арта. Како сте? Миленче, може едно кафе? Едно, нели? Повелете, господине министре. Причекайте малку. Арта, нели ви реков да напуштите? Арта ќе ја задржим. Си ја знае работата. Ќе ни се најде. Се разбира. Поради.
Thank you.